Здраво, Димитър. Посебно чест ми денеска, пощо ке разговараме за финанси. Отдавна те познавам тебе и цяло време, кой ке се видиме, всека ще разговараме за финанси и за тоя дел от овия разговори, сакав да ги преднесам на моите следачи на подкаст. Здраво, па кажи ми сбор 2 за тебе, представи се, за да знаят повече за тебе. Здраво, Иван. Да, фала ти на първо за поканата и конечно да седнем вака да продискутираме и за по-широко да... Мисля малце да се тоа наше се го правим на кафе муавет, што викаме. Сите бизнес муавет и теми, финанси, инвестиции, крипто, берза и така натака. Малце да го споделим и со повеќето луѓе. Бидејќи стварно, да, во последно време баш ми е мило што е прилично актуелна тема и финанси, и финансиска писменост, некако како после пандемијата да взима замав меѓу сите луѓе, тој тренд на се интересираат, сами истражуваат, и така да баш би сакал да, не ве, и да продискутирам и да споделиме знаење на некој начин. Да, да, абсолютно. Повеќе... Посебно на мене ми се допаѓа твоето знаење, што го имаш околу банкарскиот сектор, околу кредитирање, искористеност на картички. И може да започнем и од тука цялата тема. Ако сакаш, можеме... Мислам, ќе спомнам дека ово, нели, не е ни спонзориран материјал, нема да кажуваме за одредени банки што имат добри или лоши услови. Едноставно можеме да им кажеме на другите кои работи се кријат зад кредитирањето со кредитна картичка, на што треба да внимаваат, какви скриени работи има, така да ако можам да ти давам нели неколку минути да ги образложиш работите ти што ги имаш истражувано период. Може, може да. Еве ќе преминеме директно на таа тема, па покасно ќе кажам јас како сум дошол до сето знаење и лични искуства што ги користам. Во однос на банките, па многу ми е интересно мене што и со својата работа, да работам и професионално веќе подолго време како и финансиски консултант, и брокер и така натаму. Што, меѓутоа, уште пред да почнам, многу ме интересира секако што можам максимално и оптимално да ги искористам сите можни попусти, сите можни картички за лојалност, сите кредитни картички. Оно што многу ми било секогаш интересно, пошто долго време и инвестирам и гледам како да буџетирам, да штедам подобро, е како во Америка, например, темата за инвестирање не е некоја табу тема, темата за кредит скор, за real estate, за едноставно користење на било какви поени и се останата, им е прилично нормална. Од сега, зависно нормално од предходното образование на, и познавање на луѓето, но мал милион и банки и финансиски институции нудат толку многу поволности што кај нас не достигаат. Кај нас пазарот е па прилично монополистички, односно да речам банките имаат монопол, банките сами по себе си се олигопол, меѓутоа имаат монопол над целиот пазар со финанси. За било што да направиме, било каква трансакција, ни требаат банки. За било каква подршка во инвестирање, ни треба банка. За да купиме нешто да, мислам, нешто поголемо, ни треба повторно банка. Е сега, многу интересно што имам приметено дека луѓето кај нас, од една страна, имаат страф од банките, затоа што не е од времето уште. Така, тоа е многу најчестото прашање. Ајде, не само во банка, него кога ќе разговараме во инвестирање во акции или во инвестицијски фондови, било што, е најчестото, а колку ми се сигурни парите, а колку ми се сигурни парите. И однака стигмата е дека дома се најсигурни, што е многу чудно. И во банка, ама во банка ми се осигурени, кој ќе каже некој до толку и толку пари, и тоа е што да правиме муабет. Од инфлација ништо не е ни осигурено, но многу интересно што сите некако, посебно луѓе во па 40 и нагоре години, како си се врзуваат со некоја банка, кога јас ја користам таа банка од времето и таа е. Не ни разведуваат други поволности на други банки. Што многу чудно, бидејќи за било што друго, секогаш гледаме оптимално тоа што е најдобро. Ако до вчера сум користел, не знам, локален бренд на фрижидер, сега гледам што подобар да имам со подобри
поволност и подобри услови. Исто Да, е и со значи банките. имаме Јас го истото чувство дека ако матична банка не е некоја, одеш таму кредит и само таа банка зимиш, дури не прават споредба. Да, да, дури и многу банки, што јас лично имам сметки во 7 банки. Ама тоа на, за многу луѓе звучи како незакузне што да е. Имам па, преку 10 различни картички, дебитни и кредитни. За секоја посебно можам да, да кажам подетално. Меѓутоа, сум сватил посебно кога се работи за кредити, дека луѓето кредитот го гледат како или како најголемо зло, или како да. Нешто што е што им овозможува да живеат повеќе него што можат, она, да се ги пуштат нозете подолго од, од чергата. И дополнително што кај нас многу, освен луѓе што имаат бизнис, тие што имаат приватен бизнис, сваќаат дека кредитот е поддршка во растот. Луѓе што немаат, посебно физички лица што користат кредити, го гледаат тоа најчесто како најголемо зло или како нешто што е па добро, толку ми зима банката, толку ми е кредитот и како не знам како сметка за струја. Да, а, ама никош ја не сум видел примери дискусија за рефинансирање на кредит или дискусија за да ги разгледа сите податоци, сите трошоци што ги има за тај кредит. Тука малце недостасува, ама мислам дека дури нема дека да ги добијат овие информации, дека треба малце повеќе да истражат и да имат некоја малце поголема финансиска писменост или да се консултират нели со некој. Така, така да, да, точно е. Тоа е, мислам, на некој начин јас сваќам дека и нормално во интерес на банките да не споделуваат многу информации и што е логично ако сум корисник на една банка и го немаат најдобриот продукт, сигурно нема да, да ми кажат отиди да, во да. Другата, таму ќе ти дадат подобри услови, пошто на крајот од денот капитализам е, секој се бори за корисниците, но постојат, мислам, постојат и луѓе што го работат тоа. Јас порано сам си ги, сам ги споредував сите и кредитни продукти, и картички, и која што нуди, и колка ми се трошоците. Многу ме, например, многу ми беше лошо што одредена банка ќе бидам корисник подолго време и само најднаш ќе се зголеми трошокот за одржување на сметка или ќе ми зголема трошок за интернет банкарство на некоја картичка ќе се зголеми трошокот од ништо, од онако што сметам дека не е коректно. Дополнително самото тоа дека кај нас банките наплаќаат за електронско банкарство е, нема логика бидејќи со самото тоа што што помалку луѓе користат физички филијали помалку се, да, треба, мислам, и намалуваат своите трошоци, би требало да ме стимулираат, да не стимулираат, што помалку ние да ги користиме физички нивните продукти, но, ајде, да не навлегуваме во, во тој дел. Да, посебно за, за кредит, например, поголема инвестиција, кога е дали купување стан за свој потреби или за издавање за некој вид на инвестиција, дори луѓето што, не зборам за оние што ајде крпат крај со крај. Луѓе што заработуваат солидно, гледа ќе собере куп пари и сите ги става во станот. Станот да, го да. Купив со кешвика или станот го купив, можев со мало учество, не, а да 70% учеството за со станот. Со колку може максимално? Со максимално и да го затвори во најбрз рок што може. Што е, например, јас, јас лично имам и свој стан и инвестирано имаме заедно со сопругата во, во недвижност, бидеќи најдовме многу поволен стан. Гледав банка што ќе ми даде со најниско можно учество и најповолна стапка, каматна стапка, меѓутоа пред се најниско можно учество, за да не ги врзувам своите пари. Бидејќи од друга страна своите пари ги инвестирам, ми се ликвидни, достапни да. Во секој момент. И зошто би врзал јас 70 на 1000 евра во па, се, цигли и дидови, кога да. Ако ми затреба дел од тие пари, не деливо, прво не, не, фрак, не фракционал. Да. За разлика од инвестирање. Не, по... мора целиот да го продадеш ако ти целиот. Треба. Ако така, ти што... треба поголем дел. И не е тоа толку брзо. Сите се викаат, е, имам да. Стан, која сакам ќе го продадам. Да, меѓутоа, дали по цената што ја сакаш, дали тоа ќе оди толку брзо, дали наједнаш ќе се најдат купци, тоа е процедура. Кој купувал стан, знае дека тоа е так, месец да. До два средување документи и се, па данок и се останата. Да, така, ако да, се да. Акции може да ги продадеш пример одма и веќе одма, трансфер, веќе. Wire трансфер следниот ден веќе да ги имаш точно, од брокерот на твојата сметка. Точно, значи точно. Делиме и... го исти остав дека најдобро е да се купе се што може на кредит, да, да оде на кредит.
Со тоа што, да, тука морам да напоменам, тоа е само доколку се има добра финансиска дисциплина. Повторно за жалке напоменам дека многу луѓе немаат добра финансиска дисциплина. Единствена дисциплина имаат само кога е кредит од банка кај што мора да се плати или сметка за струја вода кај што мора да се плати, бидејќи иначе следат пенали. На некој начин не знам зошто нашите луѓе повеќе се научени на морковот и стапот, на стапот. Што е многу полошиот дел, дури со некој разговарам, добро, еве сакаш да собереш пари за учество за стан или за кола, наместо да земеш сега поголем кредит некој што можеш да си приуштиш, зашто не ги тргаш тие пари на страна, како ќе насобереш, потоа да, мислам, едноставно тргај ги тие пари што би ги давал за кредит, тргај ги, инвестирај ги, и за неколку години ќе ти се зголема тие пари и имаш многу повеќе. Наместо ти да плаќаш камата, взимај камата. Ама така, да, на тоа сакам многу повеќе да и да работиме и општо да се крене свеста на сите луѓе. Во однос на, еве, ајде толку да, пошто отидовме на кредити, да, рефинансирање, да, на кредит. Ај прво што... за картичките. Прво за картичките да продискутираме, па после ќе идеме на кредитите и рефинансирањето на кредитите. Кажи ми, од предика, од твоето искуство, што банките имат, да речам, како скриени трошоци околу картичките и зашо конкретно ти користиш 6-7 картички? Кои ти се бенефитите и кои работи ги искористуваш од тоа? Така, вака, во однос на дебитни картички најчесто немаат големи поволности, затоа што е дебитна картичка едноставно поврзана со обичната транзакцијска сметка да ги имам на располагање своите средства. Е, сега, меѓутоа има одредени дебитни картички, повторно, не би сакал да ги рекламираме сите, меѓутоа јас користам две дебитни картички кои што со секое плаќање ми даваат кешбек на моите пари, бидејќи знаеме дека, мислам, сега, повеќето луѓе знаеме дека за секое плаќање со картичка, тука наплаќа и матичната мојата банка, наплаќа банката на трговецот и наплаќа интермедијари, односно Visa, Mastercard, American Express, Diners, која и да е посредничката компанија. Е, сега, дело тоа во странство многу често, кај нас има неколку што го враќаат и мене ми го враќаат како кешбек. Јас го гледам тоа како зголемување на мојот нето профит годишен. Многу интересно што јас се си гледам и си имам одделено. Јас сум Димитар, меѓутоа ако сум Димитар бизнис, тогаш многу по-рационално ги носам одлуките, бидејќи не одам со емоции кон што како ќе направам, како ќе инвестирам, него буквално како да водам бизнис. Епа, јас сум си сам својот бизнис. Има ли побитен бизнис од себе си? И не само себе си, него целото моја семејство. Значи, јас ова сум го правил уште од поодамна, меѓутоа сега со и моето директно семејство и поширокото семејство го гледам како... Тоа е најбитното нешто. Мислам, што по-оптимално ги искористиме финансиите, тоа по-добар ќе ни биде животот, нели? Е, сега. Да, значи на дебитните, да сумираме, на дебитните кешбек може највеќе да се искористи. Да, има една дебитна картичка што нуди на неколку аеродроми бесплатен влез во бизнес лаунч. И ја го тоа користам, да. Ето така. Имам една дебитна, дори што ми дава 1% кешбек. Не може секаде да се користи, ама 1% да ми ги врати на парите, што секако ги користам, е прилично многу. Имам друга дебитна, со која што ако вадам пари во странство, не ми наплаќа провизија ништо мојата банка. Што значи, можам било каде, еве сега, последно бевме Рим, можам да ги вадам парите од банкомат во странство, без да ми наплати ништо провизија банката. Што е многу корисно за луѓе што често патуваат. Да. Кај дебитните, тоа прилично се едноставни. Секој мора да ја... Па не мора, ама секој ја има. Секој што има трансакцијска сметка, има дебитна картичка за да има пристап до своите пари. Ќе споделам и ја на работа и ја користам една, што ми дава исто, без да ми наплакат провизија, можам да вадам у било кој банкомат. Е, и тоа. Да, и таа не ја напомнав. И таа ја има. Да. Така да, буквално од сите банки, секоја што има некоја поволност, затоа користам повеќе банки. Секоја само за таа поволност што ми ја нуди. Во однос на кредитните, е тука веќе треба да имам малце поголемо знаење и имам истражено се пред да отворам било која кредитна, уште на времето, додека работев скрос како фриленсер, каде што нема, сега ајде, има одредени банки што нудат можност и како фриленсер да се води тој приход и да го водат како редовен приход и така натака,
пред 6-7 години тоа беше скоро невозможно и никоја банка, без разлика колку приходи имам, доколку не е тоа сигурна плата, но на како беше државно вработен на некоја минимална плата е по-кредитен, мислам, по-бонитетен за банката него фриленсери со X со добри примања од да, стран. Тоа е застарениот систем. Меѓутоа постојат начин, истражив, добро, викам, сигурно можам да и јас да извадам било што. Отидов во неколку банки што има, што ми треба, сакав да извадам нивни кредитни картички, посебна една има што се уште ја користам. Не само што ми дава кешбек кај одредени трговци со кои што банката има договор, него имам и бесплатен бизнес лаунч аксес за мене плюс уште еден патник со мене во на скоро сите аеродроми, на преку 1000 аеродроми во светот. И тоа би имам искористено многу пати. Што е многу добра поволност за луѓе што патуваат често. Јас патувам често, ама познавам и доста што посебно луѓе што се дигитални номади, фриленсери, се повеќе и повеќе луѓе да патуваат, не ги користат сите бенефити оптимално. Сега, јас таа картичка ја плакам 70 евра годишно, а еден ден влез во лаунч кошто 30 до 50 евра. Така да исплатливоста е огромна. И дополнително што порано имаше начин како и скоро и бесплатна да е картичка, да ми ги да го зголемија тоа, така да банките прават. Нормално, како ќе добијат оден број на корисници на некоја промоција, ќе го зголемат. Мислам, си ги зголемуваат парите што сакаат да ги наплатат. Да. Користам уште неколку други кредитни со кои што имам со една, например, годишно патничко здравствено осигурување. Со друга картичка имам помош на пат, автоасистенција на, со автомобил, кога патувам. Со друга картичка имам исто така многу поголеми кешбек поволности кај повеќе трговци. Така да оптимално гледам да ги искористам сите од секоја банка. Дополнително што е битно кај кредитните картички. Банката би сакала кредитната картичка да ја користиме како што она ќе ни наложи. Односно, тебе ти кредитна картичка, имаш дозволен лимит од 50.000 и 300.000 денари, колку и да е бонитетен човекот. И доволно е да враќаш минимален износ во месецот. Е, сега тој минимален износ е води од некој 3, 5, 10% од искористениот лимит. Банката нас ни наплаќа камата на долго. На што искористените значи, средства. На искористените средства, да. Ако јас имам, еве, конкретен пример да дадам. На една од картичките имам 100.000 динари лимит, тоа значи дека мене на нула ми е кога ми е на 100.000. Да. Се што трошам, влегувам во минус. И јас месецот трошам, што и да плаќам со таа картичка, ќе потрошам, да речеме, месецот 30-40.000 динари. Доколку почне наредниот месец и јас го вратам само минималниот износ што ми го бара банката, да речеме на 30.000 искористени, јас ќе вратам 3.000, на 27.000 банката ќе ми наплати прилично висока камата. Тие камати моментално се од 12 до 15% колку што да. Знам. И тоа се на годишно ниво, ама тоа е многу висока камата. Големи камати. Тоа се огромни камати. И сега зборам за некои помали суми. Јас можам да користам 100-200.000 денари да сум во минус, како бонитетен клиент, и тоа да плаќам огромни камати без некоја потреба. Е сега, како правилно и добро да се користи кредитна картичка, е што секоја кредитна картичка има бескаматен период. Да. И 30 до 60 дена, или? 30, да, така се, отприлика. 30 до 60 дена се, отприлика. Да. Мегутоа, и тука има трик. Луѓето што мислат, е, јас имам, да речеме, 45 дена бескаматен период. Но не е баш така, тука е до 45 дена. Тоа значи се што ќе потрошам во јануари, до 15 февруари ми е бескаматниот рок. Тоа значи ако го купам денес на 4 јануари или на 30 јануари, мене лимитот за да ја раздолжам картичката ми е до кога е до 15 јануари. И доколку се раздолжам, си ја вратам повторно на нула картичката, до тој рок, јас не плаќам ништо кон банката. Не плаќам никакви давачки. Што на банката не е дека е оштетена. Далеко од тоа, мислам, секоја трансакција со картичката, банката си наплаќа ќе. Ова е само дополнителен бенефит, мислам, дополнителен профит што банките би сакале да го имат. Да. Не е ништо лошо доколку како клиент, јас им правам огромни обрти, меѓутоа не им плаќам камата, затоа што немам потреба. Да. Ако така да. Ги користиме кредитните картички, се одлични. Пошто јас моите пари што ги заработувам, ги инвестирам или ги ставам дури оние што ми се за краткорочно штедење во отворени депозитарни фондови,
трошам на кредит, на кредитна картичка, на крајот, односно на почетокот на наредниот месец, ја раздолжувам и јас немам никакви трошоци. Океј, најчесто това... пример, дали со кредитната картичка, пример, плаќаш цело време, па после ја раздолжуваш на крај на месец, или ја користиш само за некои посебни работи, посебни суми. Ути, ја, пример, те, моја искуство е, ја имам дебитна и кредитна картичка, секогаш плаќам со кредитната картичка и кога е само крај на месецот си ги префрлам средствата за плюс да градам подобар кредитен рейтинг. Па у Македонија не се до толку гледа нели кредитниот рейтинг, ама на мене ми е битно за да го следам. И на секој исто му препорачувам секогаш, ако нема кредитна картичка, нека земе со било каков минус, нека користи средствата, нека префрла. Мене ме интересира ти како ја користиш. Дали на сличен начин или само за поголеми трансакции ја користиш или слично? На сличен, пошто на ми сличен кажа, начин. Пошто ми кажа дека ти користиш па 1% кешбек со дебитна картичка. Дали повеќе со неја плакеш или со кредитната и у кои ситуации ти ја користиш? Гледам што оптимално ми носи најголем бенефит. Значи, кредитните картички ги користам кај сите оние трговци каде што има кешбек, или пак доколку во моментот ми треба за некоја поголема трансакција, на трансакцијската сметка не чувам премногу пари. Туку со кредитната ми требаат повеќе пари, ќе ги искористам и на крајот од месецот ќе раздолжам. Така да гледам, ако нешто ми носи, ако некаде можам да платам и да добивам 1% кешбек, тоа е супер, пошто не е толку долг периодот да 1% за 20 на 30 дена да го имам како нето профит е прилично големо. Така да гледам да искористам таа. Имам и уште една што наси 0,4%, тука веќе не е нешто премногу. Гледам оптимално. Си имам ставено од прилика, знам што како трошам, бидејќи немам она што се вика рандом трошоци, дополнително покрај самите картички ги користам сите можни картички за лојалност, дали е тоа преку компанија за животно осигурување, дали е тоа преку не знам некоја програма, кешбек програма и така натака. Се што може да ми донесе некаков бенефит го користам. Јас интересно не само програми за лојалност, току и кога пазариме за дома, знам од прилика што треба за тековниот месец, па знам како американците, на балк купувам на големо. Имаме мало бебенце и сега јас купувам пелени за наредни 2-3 месеци. Или купуваме нерасипливи работи за наредни цел месец. Односно, ги купувам кои ќе ги видам на промоција, пошто многу од работите се на промоција. Да. Сега тоа не изгледа нешто, не знам колку. Ја не одредувам дали ќе пазарам специфично во Веро, Рамстор, Кам, Стокомак, него тоа што го користиме, каде во тој период е најповолно, најефтино. И да, тоа е тоа. Ама, бидеќи... Дали тоа па ти одзема доволно време, пошто пример на мене програми за лојалност, многу картички и тако, ми ствара некоја... Не знам, де фокус ми праве од останатите работи или ако видам случајно нешто, пример, дека една попус може да го зеам, ама да се фокусирам на тоа, некако неам го тоа уште направено, да кажам, да седнам и да ги убаво изгледам тие работи. Дали е доста профитабилно и, пример, колку мислиш дека заштедуваш на тај начин утеко на еден месец? Па, вака, јас го имам тоа автоматизм. Мислам, веќе ми е во подсвест и ми е како навика. Не го гледам, не ми одзима премногу време, бидејќи знам нештата што ми треба. Сега, нема сигурно да седнам и да гледам ако треба да купам малечко клуче или нешто што се купува во никогаш. Добро, каде? Ќе отворам, каде го има, ќе го купам. Да. Ова ми е повеќе за нештата што секако се што се скапија, што се повторливи, или? Ете така, да. Да, што не, посебно за гросер, за ствари што за дома се пазара, пошто на поголемо ниво има поприлично многу. И дали ми одзима време? За ти викам, си го имам автоматизирано исто како што си го имам си имам ставено дисциплина на штедењето, на инвестирањето, не го размислувам до толку, мене не ми одзима време да видам, окей, треба да, не е сега ќе одам и по маркети ќе пазарам, него едноставно, добро, овој ден е за пазарење. Секако мора
некогаш да се, да се испари. Добро, да видиме оваа недела што каде има на, на промоција. Во тој ден ќе отидам во еден саат, два, а многу често почнав искрено да ги користам и онлайн супермаркетите, пошто имаат и они многу поволности и ги носат до дома работите. Така да седнувам исто како да купам било што онлайн. Имаат и таму исто доста поволности со премиум картички, со платинум, со голд картички, така да и тоа гледам да го искористам. Не ми одзима, може би порано одзимало време, ама пошто веќе го имам, ти викам, автоматизирано, не, не баш. Да. Сите оние картички за лојалност, тоа е повеќе, да речеме, ако седам во 2-3 ресторани или кафичи, што ги знам, што се добри, ако знам дека имаат некоја програма, по дефолт, не ни размислувам исто, како што вадам картичка за да платам, вадам и картичка за да ми дадат некој бенефит. А не дека специфично сега ќе се зигнам, јас ќе отидам во некаде, каде што, пошто кафето е 3 денари поевтин. Ама ако секако сум таму, зашто да не? Не, ја искрено само гледам да билдам подобар кредитен скор, да ја користам, пример, картичката, кешбек не искористувам. Баш пошто некако ми е, мал мислам дека е, те пример, 1%, немам правено скрос нели математика, ама ако најдам на некој место да ми се свиѓа некој продукт или цената, може ќе му биде 10% поевтина, точно е дека нели плюс 1% на тоа, ама мислам дека плаќањето со кредитната картичка, па билдањето на кредитниот скор, дека после многу повеќе ќе ми допринесе тоа на крајот кој ќе доеред да треба да купам, пример, некои недвижности или да инвестирам некаде или слично, дека тоа ќе им биде позначено на банки. А, пример, Lioness или некоја таква програма, дали имаш користено, на мен ми имат нудено, ама некако и ко видам на каса, па тоа замарање, па ставање на поени неридна картичка, па искористување, некако ми е дефокусираме, ама може тоа е до мене, може јас сум само таков. Да. Ќе ти кажам, мислам, ќе ти одговорам и на двете, едно по едно, пошто последно ме праша за Lioness, да, го користам секаде каде што не го работам тоа активно, меѓутоа го користам секаде каде што имам бенефит. Живам близко до Веро и сега ако нешто треба да испазарам во Веро, секако јас треба да им платам. Ако на тоа добивам 2-3% поевтино, зошто да не? Или ти викам во кафичне каде ако седам имам 10% поевтино, а имам дури со ова со дебитната што плаќам, нема секаде ти викам 1%, меѓутоа има со неколку од кредитните има кај полно трговци 5-10% кешбек. И тоа не е малку, пошто на сум направил вака, јас ќе дојдам до приказна, јас пред десетина години и полуго водам секој ден и секоја недела колку трошам, колку заработувам. И на крајот од годината си правам рекап, пошто правам годишен буџет. Затоа што имам приходи од повеќе извори, имам различни инвестиции, работам повеќе работи. Битно е да знам некоја апликација или Excel? Користам Excel и лично за моите финанси и за семејните финанси, посебно што не се семејни, нормално со супругата и инвестиции, поголеми се. Така да во Excel водам се, а користам една апликација на мобилен, каде што day to day, ако нешто да не заборавам, ќе го внесам, па после на секој неколку дена во Excel ќе ги внесам, пошто тоа ми одзима 2-3 минути. Тоа е, многу луѓе мислат дека тоа не знам колку време одзима. Тоа е како зави да измијам, навечер, мијам зави, на сабајле мијам зави преку ден. Тоа не е нешто што ми одзима кузна колку време, пошто секој буквално седнува, пола саат дали да прочита книга, да изгледа телевизија или да се опушти, тоа одзима 2-3 минути. Да внесам јас се што сум потрошил денес или од претходни неколку дена, не мора до толку да е до детали, она, сите 25 денари, нешто што е купено, ама грубо да знам колку трошам. И сум приметил, ева ова, сега да се надоврзам до ова, што кажа, дали 1%, 3% кешбек е многу или малко. Димитар, бизнисот, ако зголеми нето маргина за 1% или за 3%, тоа е прилично многу. Така, еве, имаш, мислам, и твој бизнис и се, зголемување на профитот, на нето профитот е прилично тешко. Така да, ако само го гледам на годишно ниво, не е малку. Годишно сите можни нешта што ги трошам, од
тековни трошоци, до патувања, до прилично често патувања, до било што што треба, не знам, реновирање на стан. Трошоците се прилично големи. По просек преку па околу 1000 евра месечно, може и повеќе да речеме. Така. На годишно ниво 1% тоа е 100 и нешто евра. На 3-4% тоа се прилично многу пари, така, тоа е плюс уште еден викенд некаде, што ако си го, јас веќе си го имам автоматизирано, и ми е така, екстра, мислам, и дополнително што почнав да гледам како долгорочна пари, future money, така, пошто и инвестираш, посебно на долгрок, не е само day trading, него и на долгрок инвестирање, дури да одиме со најбазично на оплодување на парите од некој 7-8% годишно, така. На 10 години се дуплираат, на 20 се квадрираат, на 30 тоа е веќе пута 8. Така да, 100 евра годинава се 800 евра на старост. 1000 евра годинава се 8000 евра на старост. И така веќе почнав да ги гледам и парите и се. И тоа е тоа. Ова, нормално, не се прави преку ноќ. Што кажа, да, долго време сме правиле муавет. Мегутоа, која ќе се стави во подсвест, е исто како дека треба, дека здраво се хранам, вежбам. Се тоа е нешто што едноставно станува навика и тоа е тоа. Во кола влегувам, возам. Било која кола да влезам, седнувам, тоа е тоа, возам. Не размислувам, така. Едноставно е автоматизиран. Сакам да кажам дека стварно е добар тракинго, за да знаеш и некош и на крај на месец ке забележиш за многу глупави работи или некаде дека може да се скратат трошоците. И исто, и ја и на другите предлагам, секогаш пример, прво да се инвестират дел, па од средствата, како сметки, да го гледат инвестирањето, па после да ги трошат нивните средства. Не знам ти, кажа ми дека, нели, мислам, збореме сега дека инвестираш, знам дека инвестираш повеќе и у фондови од предходно, сега почнуваш, знам, и индивидуални акции да разгледуваш и слично, ама како ти гледаш инвестирањето и на кој начин му пристапуваш? Така, да, многу е битно пред се, она што го кажа дека прво треба да се инвестира, па после да се троши, тоа е нешто што секој мора да си го всади во главата, бидејќи кај нас сме научени, што ќе остане, тоа ќе тргнам на страна, бидејќи така и не учеле на некој начин. Не, прво ќе тргнеме, ќе инвестирам, ќе тргнам за штедење, па после што ќе остане, ќе се троши, пошто желбите немаат граница. Да, нема. Јас инвестирам во повеќе нешто. Имам инвестирано и во стартапи, actual стартапи, и во офлайн бизнеси, она boring, да кажам, мислам, додевни бизнеси, што едноставно само носат приходи. Да, па ја те имам на сличен начин запознаено, нели дискутирав за инвестирање у Салт. Така да оттаму те знам. Да. Баш во нешто што нема тука, не измислуваме топла вода, што се вика, меѓутоа е бизнес што може да носи пари. Исто имам уште многу рана возраст, значи уште прва-втора година на факултет со уште неколку другари уште од средно од факултет, инвестиравме во обичен бизнес, маркетинг, што носи пари. Имам инвестирано и во, стварно сега, дигитални стартапи, некои пропаднале, некои се на добар тракинг, меѓутоа тоа е, не треба, никој не треба да се плаши од... Многу е лошо што се плашиме од неуспех. Не е тоа неуспех, ако пропадне бизнисот, мислам, хвала Богу, освен ако не заглавам, не дај Боже, ако пропадне бизнисот, јас сум мислил околу знаење, затоа што знам што се случило, што било тоа што треба да се подобри во наредниот. И тоа е тоа, едноставно, научено знаење. Ја гледам тоа исто како, нели, дете за да прободе, треба да паѓе, многу пати треба точно да падне додека научи, а никој не, ако седнеш и ти му објаснуваш, слушај, оди право и сега ако одеш право, ке имаш поголема стабилност, нели? Джабе, колку и да слушаме, мораме да пробаме. Колку пати повеќе погрешиме, толку ни се поголеми шансите дека тоа нешто наредно што ќе го направиме, ќе имаме поголем успех и ќе научиме ново. Едно е работите у теорија, различни, нели, испаѓат у пракса. Така да ја ги охрабрувам сите да пробуваат. Цело време да пробуваат. Цело време ќе кажеме на реклама на Nike, што ја знам за
за Джордан и така почнуваше рекламата. Колко пъти има промашено у последна минута, колко утакмици има заради него изгубено и слично. Ама вика, заради това станав най-добър. Така е. Да, да, така е, така е. Дел от всекой процес. Така е, тоа е, мислам, голем проблем на, и на формалното образование. Оно што ни фали финансиска писменост е огромен проблем. Меѓутоа и самото тоа дека во формално образование се учиме да не грешиме. Ние не учат да се да биде тестови. Тестоте има и по-добра оценка. Не, ако грешиш, паѓаш. Ако сгрешиш, си по-лош ученик. И во реалниот свет, посебно во денешниот, тоа е најлошото нешто што може да биде. Ако не сгрешиш, нема да научиш. Кој што кажа, ако не паднеш, да, нема да станеш, нема да научиш да водиш. Многу работи и на мене теоретски. Така, да. И на хартија, нели, кога почнеме бизнис, пошто сме ептен улезени у него, имаме енергија, ентузијазам, ама на крајот пазарот ни пресуде и ни каже дали тоа добар или не. А добра работа спомна, не секојш мора да правиме бизнес дека имаме најголема иновација и го нема тај бизнес е непостоечки. Тоа го многу убаво кажа, нели, со маркетинг агенцијата и слично. Има многу бизнеси што едноставно можеш у некој сегмент или некој ниш маркет да ги фанеш и да бидеш само нијанса подобар од некој за да можеш да му земеш клиент. Не мора некоја голема иновација да се прави. Ај, да продолжам за она, пошто не доодговорив, навлеговме многу во стартапите и во бизнисите. Да, дополнително, јас уште кога почнав да инвестирам, мислам, тој делот на штедење, на буџетирање, на водење на финансите, некако спонтано си имам, пошто многу мал. Секогаш сакам да си заштедам нешто, за да можам да си овозможам нешто повеќе. Во средно, нема да трошам по кафиња, за да отидам на концерт. Тоа го сакам. Меѓутоа, делот за стварно, реално да се инвестира, многу имав контакти со за една од работите што ги работев, многу контакти со луѓе од Америка. И тоа многу успешни луѓе, од бизнисмени, до професори, до адвокати, доктори. Кај нив, дури, ајде оние што се бизнисмени, го имаат тој предприемачки дух, знаат, пробувале, се трудиле. Меѓутоа, полно од луѓето што само имаат високи примања, пак на некој начин не се експерти во збогатување на финансиите. Таму најмуваат некој wealth manager што ќе им ги води, што ќе им ги зголемува финансиите. Што ќе насе табу тема. Но кај сите генерално одговорот беше дека сите имаат life insurance, тоа е по дефолт, тука не се размислува. И кај сите генерално stocks, bonds, real estate. Stocks, bonds, real estate, се зависи од возраста и од капиталот и од ризикот што сака да го одржи. Посебно од ризикот. Што помлади, тоа по-ризично да инвестираат. Точно. Што по-стари веќе, не, мислам, буквално сум имал контакт со 70 кусур годишни луѓе што стварно имаат и искуство животно и бизнес и пари. Вика, немам јас потреба сега да инвестирам. Имам повеќе доволно да не можам да ги потрошам парите. Сега гледам ниско ризични инвестиции. Вика, government bonds, gold, нешто, real estate, тоа е тоа. Меѓутоа, да, ама кај нас, ако ги ставеме, нели, па повеќето се за кеш да ги користат. Кеш парите, дома да се користат кеш парите и дополнително што, например, јас инвестирам дел од средствата во крипто, меѓутоа, за луѓе што не се упатени, први инвестиции во крипто се тие што почнале прилично си изгоре. Супер, и треба голем дел од парите, мислам, дел од парите да се ставаат во крипто, но ако немате доволно знаење, е прилично тешко. Така да препорачувам дел од парите, 50% да одат во крипто, од инвестициите, но не би одел со повеќе од тоа, освен доколку нормално, ако човекот е спремен да си ризикува 50% од средствата, супер. Може да има далеко поголем гейн, далеко поголем бенефит од нас, но сепак колку ризик е спремен. На крајот од денот, јас секогаш викам, и оно што влегува во казино или во кладилница, и тој презима голем ризик, се надева на голема добивка, меѓутоа негова си е. Да, инвестирам во... Ај, ке те прекинам само, пошто спомнае казино и инвестиции. Работата е, што некојаш, кога не ја знаеш дадената работа, упаѓаш со невкалкулиран ризик. И тоа е исто како казино. Значи, тие што купуваат крипто, а немат поима што е крипто, или не ја знаат, пример,
тај коин што купуваат, кое е неговото значење, што треба да направиш, што се борат нели за него, која е шансата да прочиташ малце, тоа ги изголемуваш шансите и тука они луѓето не си ја прават домашната задача за да седнат да ги разгледат нели работите, да прочитат малце повеќе, туку одат баш како на казино, ајде, црвено или црно, ќе ми се погоди и ќе става, ајде, додека онака можеш ризико да го вкалкулираш. Има одреден процент, ќе проценеш колку може, пример, 80% дека е шансата да оде некоја, пример, акција нагоре, у, не можеме точно да го темпираме нели периодо, ма знаеме, пример, дека компании како Apple, како Google, како Amazon, дека има, нели, и од нивниот investor relation има документи, што они кажуваат со кое темпо мислат некоја одредена услуга, дека ќе им се зголемува и слично. Така да, тоа не го гледаме ја како некоја коцка, ама секој кој има ризик, за секоја работа има ризик, па дури и дома да ги чуваш парите, може некој ќе ти го разбие стано и тука е ризик дека ќе ти ги земат, или банката дека ќе пропадне, така да, нема ништо не ризично, а мислам дека луѓето кешо го сваќат како начин за чување, а не како нешто само за размена на услуги. И в Македонија колку имаш последен податок депозити дека има у над 7 милиарди сума, евра. Над 7 милиарди евра, а инвестиции во инвестициски фондови колку? Околу 200 немаш милиони. Ни милиарда немаш. Така, не, нема, околу 300 милиони се некада. Да, да. И тоа ете, инвестициски фондови, да не збориме па по индивидуално бирање на акции, тргување на берза, што захтева ете може да малце повеќе знаење, ама депозити во банки се над 7 милиарди евра. Ова се само официјални пари што се во системот, да не зборуваме сите оние што се подпернита, што ви кажа дома. И да, тоа многу добро го кажа за калкулиран, односно преснатан ризик. Има разлика меѓу ги ризикувам парите и не, ова ми е пресметан ризик. Значи, кога инвестирам во бизнес, а сум истражил, сум направил предходно due diligence, се сум видел што како е и самите работници, вработените, тука е веќе пресметано, ризикувам јас на некој начин. А ако само видам, е, ова е супер компанија, ајте ги ставам парите, тука е... Да. Тоа е исто како казино, да. Да, да и... по-добро оди, стави црно-црно, знаеш, одма да. Што ти... Одма ќе ти пресудат. Одма ќе ти пресудат, немаш да чекаш па да се мислиш да се тресеш. Одма, види, да. Тоа. Не, инвестицијата е, гледам исто, како своја компанија, како свој бизнес да креираш и да правиш. И тука имаш, нели, одреден тип на ризици. Тука можеш грешки да направиш, клиент да ти избега и јас сум банкротирал фирми и знам како е, значи, се си оде, окей, оде нашка, се случува сите работи се менјату, 24 сата бега ти, пример, некој поголем клиент и не ради твоја вина, пример, туку ради тоа што треба да скратат трошоци или било шо. И не може тоа да го исконтролираш. Тука е. Одеш у загуба и тоа е тоа. Така да се има ризик. Ај да продискутираме околу кредитите, пример, како одлучуваш ти кој кредит да го земеш, кои ти се битни информации и кои се скриени работи, што можеме да им ги кажеме на тие што не гледат за да дознаат повеќе. Така. За кредитите доста знаев предходно, меѓутоа што повеќе како повеќе години почнав да работам во консултантска компанија. И тоа ни е едно од услугите што ги нудим, анализа на пазарот за физички лица бесплатно, за повеќето и за правни лица до она за помалите, за SMEs посебно, исто така нудиме бесплатни анализи. Што се прави анализа на пазарот? Што во тој момент ка физичките лица е по-лесно, затоа што е по црно-бело, да речеме, банката гледа колку има приходи човекот, дали има ко кредит обарат, алжирант, гарант и така натака што може да бараат, и зависно од која е намената на кредитот, какво покритие би требало да има. Доколку, зошто имаат различни каматни стапки, например, потрошувачки кредит, затоа што еве ви ги парите и користите ги за што сакате, и генерално кај нас за жал потрошувачките кредити се за желби што не можеме да си дозволиме сега, за одмор, за iPhone и за кола. Да.
ајде, дури ако е поволен потрошувачки за нов автомобил што е потреба, и до некаде е окей, ама најчесто не е, него е сакам поскапа кола, што не можам да си ја дозволам, и затоа се и поголеми каматните стратки, пошто немаат никакво покритие. Не дека немаат банките, ама ете, така се води. Следни се хипотекарни кредити, каде што можам да земам хипотека на недвижен имот, може и на подвижен, меѓутоа за физички лица, тоа не постои, никоја банка нема да земе кола како покритие, туку недвижен имот да ми биде покритие и одредена сума, најчесто тоа се движи околу две третини од вредноста на, доколку станот ми вреди, да речеме, 100.000 евра, банката ќе ми даде околу 60-65.000 евра. Максимум. Како кредит, да, тука е максимум. И сега каматната стапка е тука, тука има да се преговара, бидејќи имам извадено и на место потрошувачки, земав хипотекарен кредит за реновирање на стан. Тука преговарав со неколку банки, каде што добив далеко поповолни услови од комерцијално достапните. Зошто? Затоа што па сега од една во друга банка, овие ми го, мислам, овие ми го нудат ова, дали ќе ми дадете подобри услови, дали ќе ми дадете со вакви, каде што веќе јас можам до некаде да ги диктирам условите, ама и затоа што имам подкрепа на институцијата во која што, мислам, фирмата во која што работам, па веќе го имам и тоа знае. Меѓутоа, тоа и го правиме за клиентите на некој начин, да, за сите оние што не знаат, а и последно оној дел што го кажав, значи, многу често, еве за станбен кредит, луѓето одат, каде прима плата, од таму оди да взима да, кредит. Там. И тоа најчесто се со, не се со најдобрите услови. Посебно, кој ќе излезе од фиксен период, станбените кредити, пошто се најголеми, најчесто се тоа се движи од 30, 50, 100.000 евра, и каматните стапки се најниски во однос на сите други кредити. Се движат, да речемо, од моментално се 3,3, 3,5 до 3,7, 4%, некој фиксен период од 5 до 10 години. За жал кај нас банките нема подолг период од 10 години. Во Америка има фиксен на 30 години и тоа е многу добро за да можам јас да си ги планирам трошоците и инвестициите. Меѓутоа, она што кај нас го имаме, се фиксни периоди од 5 до 10 години и тоа е тоа. Што е пак сосема окей. Ама okay. После 5-10 години може рефинансирање да се направи. Може, точно. Многу често, кај полно луѓе, со кој што ќе седнеме, ќе правиме муавет, да отвори амортизационен план, не ни знае. Не, година дена плаќа 9% каматна, 10% каматна стапка на станбен кредит. Враќа има уште, не знам, 40-50 000 евра за враќање и враќа кредит со 9% камата. Тој грабеш по мене, мислам, банката. Да. И сега, јас да бидам лојален кон банката што мене ми ги взима парите, а можат да ми, самите можат да ми понудат рефинансирање. Да. Некој нудат, да. Нормално, затоа што нормално капитализам и гледат да максимизираат профит. И најчесто, ако рефинансирам во друга банка, ќе добијам многу подобри услови. Да, и ама некој што нели може да се, се преговара и у истата банка у која го имате кредитот. Точно, точно. Да кажете, имам понуда од друга банка со токав и токав процент. Не, но, многу од луѓето мислат дека ако се почнали и дека крај мора нели да го завршат. Немат знаење кај нас дека може да се рефинансира, дека може да се преговара за каматната стапка и за условите и слично. Точно, точно. За се може да се преговара и дополнително, не само тоа да се преговара, него еве последно имав баш да еден пријател планира да купи поголем стан за со семејството, имаат најдено и стан и се. Меѓутоа е прилично висока сумата, нема доволно кеш пари за учес. И меѓутоа имаат друг стан во кој што живеат. Имаат дополнително уште еден стан во друг град од неговите. И сега случајно паднавме на муавет, викаве, еве, гледам како да се средиме, да се организираме за учеството ни фали. И викам, па ама зошто не побараш од банката? Повеќето луѓе не ни знаат, зошто викам не побараш од банката? Да ти го земе постоечкиот стан како покритие за учеството. Да. Вика, не знам, не ми го понудија тоа. Не ти го понудија, ама може. Може да го побараш. И ако не ти го понуди твојата банка, он пошто 20 години взимал плата во таа банка и таа е нормално најдобрата. Викам, ти три други банки, одма ќе ти ги кажам што ќе ти понуда. И му понудија. Да. И сега средува со пополни услови, со покритие на станот во кој што живеја, ќе му дадат целосен кредит. Нема да има потреба да стави ништо. Самиот стан што го има, ќе биде покритие за учеството, дополнително станот што го купува, ќе биде покритие за она што се купува. И тоа се некои нешто што, за жал, банките не го кажуваат од своји причини,
А не е баш толку лесно да се дознат. А постојат многу вакви нешта што може да се искористат во наша корист. На крајот од денот и банките, како и било што друго, се нудат услуги што треба оптимално да ги користиме. Да. А кажи ми некои стапките што ги имаш забележано, пример, што луѓето направа, пример. Сите ја гледат каматната, нели стапка. Ама имаме тука и други трошоци околу кредитирањето, да, плюс за предвремена отплата, пенали и слично, со тоа се нели заштитуваат они за да не направиме рефинансирање од друга банка. Ама и тоа е исплатливо, пошто колку се е моментално, 1-2% у границата, ама тоа е на сумата, нели на цела што останува. Но, а и ти кажи некои од тие работи што ги знаеш, на што би им препорачал на луѓето да обрнат внимание, освен на каматната стапка. Так. Па еве, кај, повторно да кажам, кај физичките лица, општо и кај сите, и кај фирмите, меѓутоа правните лица малце по-паметно ги гледаат кредитите, ќе го кажам тоа како втор, кај физичките гледа, еј, тука ми е најниска каматната стапка и сега во едната банка има, да речеме, 3,5, во другата му нудат 3,4, меѓутоа во оваа што му нуда 3,5 му покриваат нотарски трошоци, нема трошоци за одобрување, нема трошоци за одржување. Во однос на другата, каде што не му покриваат такви трошоци, на крајот кој ќе се пресмета, овој со повисока каматна стапка испаѓа многу поевтин, поповолен. Така да не секогаш каматната стапка е најбитната. Што треба да се запази е да се побара стапка на вкупни трошоци. Стапка на вкупни трошоци значи вкупно колку би било, не е само на првичната објавена, него сите дополнителни трошоци што би ги имале. Многу често, посебно некои помалите банки имаат трошок за одобрување, фиксен трошок за одобрување на самиот кредит. Тоа да, може да не е малку, може да е пола, 1%. Да, да земам ја 20.000 евра и да ми направат плати 1% за самото што ми ги дава парите, тоа е многу. Покривање на нотарски трошоци исто не се малку, закупување на стан да, се 400-500 евра се нотарските трошоци, тоа не е малку. Дел од банките во промотивни периоди ги покриваат и тие. Зошто да не го искористам и тоа? Да, она што го кажа посебно за предвремено враќање, посебно кај станбените тоа постои. Кај, меѓутоа треба да ги запазат и може да ги издиктираат овие луѓето, може да ги издиктираат овие услови, да си ги побараат едноставно. Може да се испреговараат. Кај станбен, сите банки го имаат, тоа камата за предвремена отплата, меѓутоа и тоа некогаш може да е поисплатливо. Еве како што кажав, ако во некоја банка ми изголемиле камата и моментално плаќам 7-8%, имам предвремен трошок за враќање од 3% на остатокот од долгот. Така, ако во друга банка можам да земам кредит со 3,5%, окей, да го платам ваму тој трошок од 3%, бидејќи само ако го додадам како реален трошок на претходната, ќе ми испаде многу поповолен кредитот. Така да и тоа е некогаш прифатлив трошок. Едноставно, прифатлив затоа што матичната банка не ми дава, не сака да ми го рефинансира со подобри услови, добро, друга банка ќе ми даде. Така да и тоа е, меѓутоа сега има и тоа како да се изведе. Но тоа се некои трикови што не трикови, него знаење што не е секогаш, знаеш како, некои од овие работи не се апликативни на секој човек. Апсолутно. Се зависи од, како што кажа, и кредитниот рейтинг, односно бонитетот на човекот, приходите, покритието, возраста, исто и возраста влијае доста. На 50 годишен човек банка нема да му даде станбен кредит на 30 години. Тоа е тоа, едноставно. Тоа е. Така да, е и те овие работи се customizable за секој заседно, меѓутоа се е преговорлив. А за кога се работи за фирми, кај фирмите каматните стапки се прилично повисоки. Меѓутоа, повторно она што го имам научено и што го правиме, едно да се преговара за подобри каматни стапки, друго за подобри услови. Бидејќи секогаш се гледа повторно каматна стапка, така меѓутоа никој не изгубил бизнис или нешто заради голема камата, туку заради висока рата. Високата рата, а тоа може да се да се маневрира со периодот на отплат. Ако земам кредит со период на отплата на 5 години или на 20, месечната рата ќе е различна. Месечна рата, ако имам приходи, можам да ја отплатам. Меѓутоа, ако ми е преголема и 2-3 месеци немам приходи, тука веќе се заглава. Пошто многу брзо може да се заглави ако немам доволно средства. Се губи работа, се некои касни со плаќање. Ја ќе ти кажам тоа како го менаджирам, па ќе ми кажеш и ти, пример, како тај ризик го менаджираш и го намалуваш. Например, и ја исто,
ако разговараме со некои, многу луѓе се плашат да ја земат максималниот број на години, пошто нели многу повеќе пари ќе треба да даде за камата, ама никој не ја смета инфлацијата за тие години што ќе се случи и плюс дека ти отвара со помала рата по-голема шанса за нешто друго да направиш. Ти можеш и да купиш стан на 20 години и после 5 години да го продадеш тај стан, ако е на 20 години отплата. Ама ја го менеджирам тоа на тај начин што имам emergency fund и за одредена ситуација и да не ми оде со работа добро и се, ја имам простор дека негаде кредитите 2 години можам да ги отплакам со континуитет, за да можам, нели, ако ми пропадне бизнес или било шо, да соберам сила нешто друго да почнам да правам, за да не дојдам у некоја ситуација дека нема да можам да ги отплакам, нели, тие кредити. Заради тоа си имам посебен emergency fund, што тие средства не ги чепкам, не се сврзани ни со инвестиции, за да не дое у ситуација да бидам приморан да продадам дел од инвестициите ради тоа што јас сум у криза. И тоа ја на тај начин го решавам. Кажи ти ако имаш некоја друга логика или друга тактика за намалување на тај ризик. Така. Мислам, јас исто да го правам. Јас имам земено кредит со максимален рок на исплата, бидејќи можам да го затврам предвремено со мои пари, без трошец. Ако ги имам тие пари на страна, значи го немам тој ризик. А што подолг рокот, тоа пониска камата, мислам тоа пониска месечната рата и точно дека на, ако гледаме апсолутни вредности, поголема испаѓа каматата. Меѓутоа ако јас, еве да речеме конкретен пример да дадам, да треба да земам кредит и да ми е да е на 10 години месечна рата ќе ми биде, не знам, 700 евра, така. А ако го земам 30 години месечна рата ќе ми биде 300 евра. Карикирам се. Да. Не, грубо сумите. Да. Е сега, меѓутоа ако јас го земам на 30 години со 300 евра месечна рата, а другите 400, што потенцијално би ги плаќал ваму, да, ако е на пократок период, ги инвестирам со некој, дури во отворен инвестицијски фонд со 7-8% годишен просечен принос, јас многу повеќе ќе заработам на целиот период, отколку што ќе платам кон банката. Така да, јас нема да имам трошок од X сума како камата кон банката, него ќе имам поголема заработка во однос на трошокот. Така да, тоа е нешто што... Мегуда, тоа да... Таа математика, дури да се докаже на повеќе до луѓе, тоа е, нема шанс. Не може да е така. Викам, така е. Прво што, и оно што го спомна, инфлацијата. Прво што, кредитот го враќам со идни пари. Второ што, во иднина, инфлацијата ги јаде тие пари, што значи враќам многу помала вредност. Ако сум имал кредит земен пред 15 години и сум враќал рата од 300 евра, и денес 300 евра, тоа е прилично различна вредност на парите. Да. Пред 15 години 300 евра беа многу пари. Сега се, да речеме, ништо на некој начин. А пак ратата ќе биде иста. Така да, тоа многу добро го правиш. Оно што правам не само јас, него и ние имаме и семеен буџет, и јас и сопругата, имаме сега штргната на страна да за наредната година да можеме да си ги покриеме полисите што си ги имаме за животно осигурување, приватно здравствено и за нас и за детето, кредитите, односно што ги имаме да можеме да ги покриеме за цела година. Така да буквално утре, не е може да останеме без никакви приходи, што е скоро невозможно во денешно време, меѓутоа и да останеме со скоро никакви приходи, ние година дена, се ни е покриено, имаме доволно и за живот и за се, ама да, тие пари факт не ми седат. Да, не ми седат на штедна кој што ги ставаат луѓе или во нешто да не носи никаков приход. Пак ги имам распоредено во обврзнички фонд и во депозитарен фонд што ми носи дневна камата по видување, што е тоа. Колку и да ми седат парите, добивам некаков ќар. Да, битно е тие да бидат доста лесно достапни и ликвидни. Да не се у стан или у нешто друго, да треба после период или нешто, ако се случи, да немаш пристап до тие средства, да бидеш приморан. Така, кај нас законски, посебно отворените фондови, и законски мораат до максимум 7 дена од поднесување на барање да ми ги исплатат средствата. Меѓутоа, сите фондови кај нас функцираат со 1 ден до 2 максимум, зависно од која во која банка е. Така да,
се што ми треба денес да ги да поднесам барем, утре парите ми се на сметка и ги имам на располагање. Сит до последна децимала, така да тоа е тоа. Да, однака кажи твоје видување околу инвестирањето. Дека инвестираш, така. Зашо си одлучил тоа да го правиш, зашо не индивидуални, зашо инвестицијски фонд, дали имаш распределено повеќе. Чисто твојата логика и ми ја пренеси. Така, така. На останат. Јас, како со полголеми инвестиции почнав пред тоа што има 6-7 години, во тоа време полно луѓе не знаат дека кај нас имаше чуден закон дека не смеевме како македонци, како физички граѓани на Македонија да поседуваме акции во странство. Да. Тоа беше сулудо кога го дознав, меѓутоа не смеевме ни да купиме ни имот, ни типак акции во странски компании во странство. И тоа беше до 2019 година, не е тоа толку одамно. Така да, сваде дека има направено премногу фрикшн, да е тешко да се инвестира во странство. Имаше опции, не дека нема. Да, да. Нормално. Македонци сме исто како што пред 10 години имав PayPal и се останата. Да, да. Има како сите работи да ги направиме. Меѓутоа, едноставно, и почнував тогаш разгледував да инвестирам во индивидуални акции. И тоа го почнав со она, другари во странство. Така направив некои инвестиции, но сватив дека почнам да ми одзима време. Време кое што и се уште сме на сите страни растрчани и гледам да в своето време да го фокусирам на оно што јас можам оптимално да го градам. Така да ми е интересно, ги пратам постојано, пратам и берза и акции и крипто, се што се случува, меѓутоа детално анализирање на секоја засебна акција одзима доста време. Знам дека ти го правиш тоа одлично, пошто и те следам и да... планирам и дополнително уште малце сега диверсификација во индивидуални акции, но тоа одзима прилично големо време, затоа што јас па не трейдам. Инвестициите ми се на долг рок. Гледам да... Да, обично пошто... на 90% го препорачувам тоа, значи. Да, и тоа го препорачувам на скоро сите луѓе што не гледаат тоа да го работат или да. Професионално или полупрофесионално, пошто тоа е, мислам, трейдингот е многу ризичен. Може да е многу профитабилен, меѓутоа, ако не е пресметан ризик, како што кажавме, ако не е калкулиран ризик, тука е многу опасно. И може многу да завлече. Значи, посебно таа возбуда на што се случува на берзава денес, има многу премногу фактори. Значи, од анализирање на извештаите на компанијата, до кој што твитнал денес, до глобални политички случувања, до толку непредвидливи ситуации, што е, последниве 2-3 години се случија, и на некој начин сватив дека да, ке инвестирам во некои компании што стварно гледам вредност и што ги следам, во кој што верувам, но од друга страна, за да имам огромна диверсификација, подобро е да го делегирам тоа на професионалци, на портфолио менеджери и аналитичари кои што тоа има day-to-day работа. Исто како што, не да боже, ако нешто имам здравствена потреба, ќе одам на лекар, нема да одам баба ми чај да ми направи. И ако може, ако имам правна потреба, ќе одам адвокатка најма. Така да затоа избрав прилично големи средства да ги ставам во отворени инвестициски фондови, ама и таму во фондовите ги диверзифицира. Голем дел во акции, диверзифицирани акции, генерално странски западни компании, многу помал дел, она што го кажав, emergency фондот го чувам во обврзници и кеш депозит. За како ми затребуваат парите, пошто мене ми се случи баш во пандемијата, каде што се запре, се замре, да имам огромен пад на приходите и на работата. И да ми треба да гребам од тоа што ми е тргнато на страна. И сватив дека е многу битно да си има некој начин на, како да го објаснам, или на waterfall на инвестирањето, или на повеќе леери, повеќе нивоа, на повеќе дзидини на некој начин. Инвестициите и нашите финансии се тврдина, повеќе дзидини има. И како има потреба, взимам од тоа што е најниско ризично со најнизок приход. Па средно, па не дај Боже ако дојде на поголемот. И инвестициите во акции ги инвестирам и заборавам. Исто како што јас имам ставено во главата дека тоа морам да го направам, тоа ми е данок кон себе си. Како, и кога сум работал како фриленсер, па и сега си уште имам дел фриленс работа, едноставно сам си се даночам. Зошто да треба државата да ме присили да ме даночи и да одат тие пари во државен фонд, државен пензијски, државен здравствен, кога јас подобро можам да го алоцирам и
да имам пристап постојано до моите пари и да се целосно наследни на, на семејството. Така да сам си ставам секој месец тргам пари и гледам да буквално да не ги потрошам тие. Исто како што, не дај Боже, освен во најцрни сценарија, станот нема да си го продадам. Можам, меѓутоа нема. Исто инвестирањето во акцијски фондови или индивидуални акции. Па и крипто на некој начин. Со криптото увидов дека постојат потенцијални ненормални растови, значи буквално во недела дена да имам 700% раст на парите, стварно нереално, мислам, нема, то, и во нелегални бизниси не се случува. И после за неполн месец да има тоа да падне до под 30%, тоа што сум вложил, така да имаш и такви, има и такви коини, има и некои што генерално се предвидливи. Знаменосци се биткоин или етериум и има сега уште неколку добри, меѓутоа пак се менливи. И затоа гледам тоа да го правам на долг рок. Инвестицијските фондови ми се прилично испраксирани и за повеќето почетници. Зашо пример у инвестицијски фонд, а не у пример S&P 500? Чисто твое видување. Па од аспект на директно да инвестирам преку кај нас, од кај нас директно во S&P 500. Па пример, дали некоја мобилна, мислам, дали некоја платформа и да ги инвестираш парите во S&P 500 или така. Да ги ставаш кај искрено го немам истражено детално, меѓутоа од она што го знам посебно за пошто највеќе имам контакти со другари што отишле из Европа, инвестирањето не е само колкав принос носи, затоа што фондовите генерално ги следат дали S&P 500, дали DAX, дали Eurostox. Генерално, тие се компаниите во кои што се инвестира. Дали сум во Македонија, во Америка, во Британија или во Швейцарија, компаниите во кои што се инвестира се тие. Сега, фондовите имаат различни трошоци, ама и државите имаат различни трошоци. Кај нас имаме од оваа година имаме 10% данок на капитална добивка на краток рок, што е до 2 годишни инвестиции, на над 2 години е 0%. 0% данок е од Бога даден, што се вика, на капитална добивка, јас ништо да нема да даначам. Да сум во Америка, да сум во Германија, во Шпанија, данокот е огромен. Така да, затоа од тука инвестирам во, мислам, во наш фонд, кој што пак инвестира во странските компании. Затоа што кога ќе вадам парите, ќе бидам даначен со тукашен данок. И на долг рок имам пресметан дека тоа ми е подобро. Така да, не викам дека не е добро, баш затоа е, викам. Не, правим дискусија на периодот. Да. Али да, затоа што на долг рок, на пример, од иста причина што инвестирањето директно во преку мобилни апликации или преку било што во Америка или во американски фондови, да инвестирам во Vanguard отворен фонд или Fidelity или кој да, трошоците за влез во фондот се минорни, тоа се 0,015%. Кај нас се движат од 1 па до 5%, што не е малку. Меѓутоа, се влезни трошоци на моите пари. Кога ќе ги вадам чисти парите и дополнително данокот што ќе треба да го платам на парите тука е нула. Во Америка ќе биде така да тој процент, пошто данокот ќе го платам на пораснатите пари. Види, ако не си амерички граѓанин, не плакиш секако данок, пример, и у S&P 500 да инвестираш или у било која америчка компанија. Така да тука си се нели плаќа данок, така да средствата ти се чисти, кои ги уплатиш пример Interactive Brokers, Trading 212 или било која платформа ако се користе, кога се земат назад е ваше нели ако се помалце период од 2 години да пријавите и да платите 10% данок. Со тоа што не ми текнува сега Кевин О'Лери или беше или некој не он викаше дека најсрекен данок кој треба да плате, заради тоа што остварил профит. Да, тоа е така, тоа е така. Тоа е така, но да, на долг рок, видим, на долг рок гледам да, пошто данокот се плаќа на крајот. Да, да. И на оплодените пари, и на остварената добивка. Што повеќе може да се оптимизира, тоа подобро. Така да, од таа причина и затоа што едноставно ја сакам многу брзата ликвидност на парите. Да, да. Добро, гле. Кажи ми, ајде, пошто истото прашање, ти како ги
Колку време ти одзема анализирањата на сите компании? No, знам дека не си премногу диверсифициран, колку грубо време ти одзема? No, можда у ден околу 6 сати ми одзема и тоа, ја пример, сум сконцентриран на 3-4 компании да ги следам максимално, тие што ми се портфолио работи. Ако е за дейли трейдинг нешто, играм на веста и не повеќе од еден ден. Значи, можам некоја акција да ја шортам или да ја купувам со леверидж, ама точно да бидам пред компјутер, не да ја оставам така и да идам. И тука ми исто калкулиран ризикот. Никош моите, да кажам, rules нема да ги поминам. Ако знам дека таа максимална вредност што ја сум си кажал дека ќе ја ставам за трейдинг, таа нема денеска, пример, оваа компанија 100% нешто ќе биде и ја да се залитам со сите средства. Ако ја, пример, имам одлучено, пример се ја карикирам со суми, 2000 да ми биде трейд, то нема никаква еуфорија да ме повлече, за да речам, е сеја ќе направам тоа. Туку знам дека треба да бидам 60-70% на крајот годината, да имам точни работи, 30-40% да имам погрешено од тие работи што ги имам стаја. И се калкулација на трейдовите. Не одам у ситуација, пример, од тие 2000, ако се направат 6000, после да речеме, ај сега со овие 6000, ја ќе одам на еден трейд да го правам. Не. Има си конкретни правила, конкретно си има како треба да се пристапе на таа работа за да имаш успех. Ти онака одеш, влечете некоја мисла дека ти си по-паметен од сите и дека ке можеш, нели, тоа е исто како футбол да играме со Роналдо или со Меси. Сеа има тамо луѓе што трейдат и тоа им е животна професија на дневно ниво и ние да мислеме дека тие фондови ке можеме ние да ги изиграме и дека ние сме по-паметни од нив, тоа е... Ја пробам само на некој бран да се извоз, да го кажам тоа, дека јас знам што ќе се случи, абсолютно не, ни па можам да предвидам. И ако видам дека има некои расти, дека веќе големите фондови, пример, купуваат или продават и заради нешто, они ќе го земат тај голем дел, може 5% ќе рипне и ја од тука, од 5% до 7% да го фанам малце тај раст, баш како што викам, да се извозам на брано. Таа ми е стратегијата и начино за дейли трейдинг, а онака доста време ми одзима за компаниите, за да бидам мирен, за да знам што се случува, пример, со таа компанија, за да не се случи ако падне нагло акцијата, а фундаменталните вредности на компанијата си стојат, како што се моментално и ништо нема се променето у компанијата, да не ми створе паника дека треба ја да продавам или да ја кратам моите позиција. Напротив, секогаш ја знам што се случува у компаниите и да дознавам веста после пола саат, 15 минути од големите инвеститори и они да продадат, нели, големи позиции, окей, сум пасо со таа работа, пак ја донесам одлуката после тоа и пак ќе биде подобра од колку ли да не ги следам и ништо, да не знам и да одам како на коцка. Ама на секој препорачувам, ако имаш некој продукт што го сакаш, што ти се допаѓа, само малце, нели, треба да се разгледа компанијата, чисто да се види финансиски како стоја или да поразговараш со некој што ги знае повеќе работите и на сите им препорачувам, пример, да си инвестират и да ја следат. Е, пример, лани имаше S&P 500 24% раст, што е прилично фантастичен. Најдобрите 7 технолошки компании има преку 100 и нешто посто раст. Така да, тоа се многу добри позиции да, нели, со стандарно знаење да може да се влез со калкулиран ризик. Кажи ми, и ти имаше доста со стартапи конекција, мислам, разгледуваш стартапи, продискутиравме, начнавме малце, нели, од таа тема, па ме интересира повеќе да ми кажеш што
точно гледаш да найдеш вистински стартап, за да инвестираш у него? Дали имаш нещо by the book, що можеш да го кажеш? Па, искрено, не е най-добро финансиски, меѓутоа пред се луѓето. Да, тим. Луѓето што го тимот. Тимот е ключа. Да, тоа... Идејата дури може да пивотира, тимот, да... Да, надевам, ако има добар тим околу тоа. Да. Затоа што, мислам, тоа е, тоа не е од финансиски рационален аспект, не изгледа најдобро на хартија, меѓутоа тоа е по мене најбитното, да ги знам луѓето и да ги знам, да видам што се можат и за што се се способни. Бидејќи бизнисот како бизнис, како беше, ако ова го почнале и од надворешни ситуации или настани не успеало, знам дека тие луѓе ќе успеат. Мислам, како беше, ќе се изборат и ќе изгледат, затоа што јас сум го правил тоа. Сме почнале со една идеја, што од X причини не одело, и ќе промениме и ќе пркне, ќе бидне. Така да, тимот пред се, второ, нормално, анализа на пазарот, на конкуренцијата, на... Оно што го кажавме, тешко е да се измисли нешто од нула. На крајот од денот, сепак сме во регион, не само ајде, за држава, сме пазар, што е смешен. Едно мало од било кој поголем град. Но и како регион, сме и мали, и ајде со глобализација, имаме пристап до сите можности, односно до сите информации, но до можности далеко сме од тоа. Прво и самите регулативи кај нас и закони се так тешки, има доста потешкоти за да влезат и странски инвеститори, и странски и апликации, и можности, и се. Е, така, не знам од кој причини е направено да е потешко, но верувам дека кај нас се буди прилично многу стартап сцената и баш ми е мило што има се, во таа стартап заедница има се повеќе млади луѓе што имаат амбиции, гледаат дека, знаеш како, не се задоволуваат со на 9-to-5 job, не се задоволуваат со плата, пошто по мене платата е модерно робство, да кажам. Не, општо во светот е тоа. Не дека е лошо, ако имаш супер плата и си живееш во комфорот, е окей, но самото тоа дека има лимит и си платен за работните саати, а не за вредноста што ја носиш, е... Так, не, така да, да, сите би ги поддржал уште од најмала возраст, дури и на симулирани, она, има еден куп настани, има, еве сега ќе има баш во стартап клуб скупе ќе се организира настан, односно ќе има подолг период на поддршка на иновирање на идеја, уште мислам дека, да, мислам дека уште кратко отворен повикот, така да баш поддржувам и млади луѓе, па и постари да се пријават. Така да, сите да почнат нешто, како кажавме, пробај, стани, оди, падни, пак стани, да. Пак оди, пак падни, еве, за не за одење, возење точак, стани, падни, да. Стави помошни, па извади ги помошни, па, терај, и нешто ќе бидне, дури и да не бидне со луѓето со кој што сте почнале, со полно од луѓето со кој што се работувам денес, не сме се познавале, не значи дека со другарите од детство секогаш мора се да правиме. Супер, одлично, да. Ако можем и бизнес, сум го имал, да. И тоа. Ама може би имам... да се скарат многу полесно. Да, точно, точно. Многу да. Е битно, посебно со близки кога се работи, многу е битно да се разграничени, да се точно разграничени и улогите, и кој што прави. Но поинтата ми беше дека не мора да значи дека мора со најблиските се. Да, да, да. Може и со луѓе со кои што не се знаеме, но само да она, кликнеш и одлично да оди бизнесот. Да, супер. Баш интересна дискусија. Кажи ми ти дали имаш нешто друго да додадеш, нешто што сакаш исто да им го пренесеш на публиката? Па би сакал да. Би сакал да ги, она, да ги мотивирам сите да истражат нешто, да и да почнат од нешто и уште утре да си направат буџет. Значи, пред се е многу битно. Највеќе што забележуваме, луѓето немаат појма каде им одат парите. Не е, ајде да кажам, на кратко една кратка своја приказа на баш преска со сопругата разговаравме и ми вика, па
сигурно од како од кога ти дошло тебе да тргаш на страна пар, мислам да си буџетираш да одиш. Да. Ја викам па не знам спонтано некако сите што ме знаат од уште основно средно. Јас сум гледал да окей, ова ако не го потрошам сега, ќе имам за ова и така некако сум се да. Градел да можам да тргам на страна. И потоа како почнав повеќе да заработувам и да трошам, да водам колку заработувам, колку трошам. Како знам каде ми одат парите, на крајот од денот, што е многу битно, што имам забележано дека кај полно луѓе не е битно колку ќе заработат, туку колку како ќе ги алоцираат. Да, затоа што знам многу луѓе што заработуваат многу, стварно за македонски услови многу и живеат плата до плата. Значи тоа е не ми се верува кога ќе ми кажат колку пари имаш на сада. Па не знам, сега да видам наредна плата. Наредна плата, тоа е многу чудно. Така да би ги мотивирал сите да земат, ако ништо друго, листи пенкало или планер еден, тефтер, каде што ќе си запишуваат, каде им одат парите. Направете си и месечен, и годишен буџет, и личен, и семен. Доколку сте семејство, да. Ние со сопругата водиме се баш на... се смееме, треба да направиме некој вид на couples financial planner. Затоа што, да, тоа е многу табу да. Тема, искрено, да. Финансиите дома во нашето подневје, секогаш биле страф и трепет. Не зборувај пред децата за финансии. Немој чути. Така да, би сакал да ги мотивирам. Еве, дали ќе земат некој курс на мастерклас, дали ќе поразговараат со човек што е упатен во финансиите. Едноставно, мала држава сме. Сите со сите се знаеме. Секој може да, еве, јас и ти да седнеме, да побараме mutual friends. Ако не испадне за пет колена роднини да се најдеме, така да, буквално е така. И што повеќе, многу интересно, би спомнал, што повеќе да се дискутира начини на градење бизнес, на заработка. Многу често кај нас се разговара на како да ги потрошиме парите. А многу малку, а тоа треба многу повеќе, каде да инвестираме, како да го зголемиме приходот. Пошто едноставно, парите како пари се ништо, едноставно, не се ограничени. Многу често мајндсетот ни е дека, уф, тоа се многу пари или не, тоа се малку пари. Се релативно, ако заработувам 1000 евра месечно, 100 денари не се многу пари. Меѓутоа, ако заработувам 100 евра, 100 денари не се малку. Ако заработувам 1000000 евра месечно, па и 5000 евра се ништо, кусур. Така да, се релативно, се релативно нема да ограничување. Да. Се релативно. Мене така, често ме прашуват со колку пари да почнам да инвестирам. И таа е одговор. Да, со колку можеш, почни. Колку можеш. И да, она многу битно што би го напоменал е да пробаат што повеќе луѓето да размислуваат во процентуални вредности, не секогаш во апсолутни. Затоа што ако се држиме до процентите, како ни се зголемуваат или намалуваат трошоци приходи, тоа ќе си остане исто. Ако одиме со многу често е, па со колку да почнам, па 50 евра доста ли се, 100 евра да, доста ли да. Се. И се викам, не знам, ако имаш плата од 400 евра, 100 евра не се малку. Меѓутоа ако имаш плата од 4000 евра, 100 евра е ништо не. Треба да. Треба да се почне со нешто. Така да, јас на сите им кажам, еве, јас ова го правам, јас си имам тргнато на долгорочно животно осигурување поврзано со инвестициски фонд, инвестирам во инвестициски фондови, имам инвестирано во недвижности, во стартапи, во крипто, следи го тоа, ако ништо друго, гледај, прилагоди си го на своите потреби, своите желби. Да, тоа. Ти како викаш, да, е, она ти што ни го даваш, на, мислам, што го објавуваш постојано. Луѓе, јас ова го правам. Следете ме. Не е финансиски совет. Следете ме ако сакате. Совет, да. Не е финансиски совет, да. Тоа е што на крајот од денот, ја на човек не можеш да му дадеш нешто, можеш со сила да му земеш. Еве го. Да. Ако кој сака, повелете, земете го. Да. Така, знам дека да, тоа... ти си исто член на мастерклас, па само мал фидбек да ни дадеш што мислиш за целата работа, целата идеја, целиот концепт. Одлично, да, одлично, мислам, баш ми е мило. Многу е добро што самото име, Masterclass, било слободно во Македонија, па што Masterclass е глобален бренд, што е одлично, и што не е прво, например, Groupon постои во Америка, Grouper постои кај нас. Така да, одлично е што има платформа каде што можат многу креатори
а и луѓе што имаат знаење да ги пренесат. И едноставно да имаат пристап нашите луѓе, така да меве. И секој она што го интересира. Доколку некој го интересира маркетинг, company branding, employee branding, може да го најде тој мастер-клас. Доколку го интересира инвестиции, може да го најде тоа и да го купи или да го земе. Има некои се и бесплатни и да, еве ова што пошто реков да го купи. Инвестирањето во знаењето, тоа е многу битно. Значи, не мора да значи дека еј мораш да читаш книги. Јас на пример сакам да слушам аудио книги, аудиобукс. Да. Многу често сум во движење, си пуштам или подкаст или аудио книга. Бидејќи да сега дома со мало детенце да седнам да читам книга, оди внимание и се, ама си инвестирам во знаење, инвестирам во секакви онлайн класови. Значи пратам многу и дај го спомна Кевин Лери, ја пратам и доста други што се YouTube financial YouTubers да ги речам, да. Кај што споделуваат многу информации. Така да, браво за идејата за мастер класот. Ти препорачаме и што можеш, мислам што може дури да се направи на одредени теми, еве за кредитирање, да, може да има неколку лекции конкретно за тоа, да, за сагав и ја, животно да осигурување, може. Охрабрам и тебе, мислам дека супер сега почнуваш, гледам те дека си по-активен и мислам дека треба да продолжиш и да даваш повеќе финансиски типс, пошто имаш доста големо искуство околу тоа, посебно околу дело со банки, со кредитирање и слично. И мислам дека треба да продолжиш. Ке оставам и линк одоле до твојо Инстаграм профил, пошто си доста активен у последнија месец и мислам дека доста може луѓе да научат од тебе. Па да, фала ти, да. Па сватив дека едноставно, ако, пошто го пренесувам тоа и знаење и искуство, еден на еден или еден на неколку. Што може тоа ме окрабри, посебно сопругата, вика, ова треба го споделуваш на што повеќе луѓе да дознаат. Така да, да, еве, и Инстаграм, LinkedIn, сега, мислам, ќе направиме неколку слободни обуки на основи на финансии и финансиска писменост. Нешто, да, нешто што го нешто доста фала, основни работи им фалат на луѓе. Да, баш имав едно предавање, многу беше интересно, едно од класните, мислам, класната од средно ми пишува, леле, Димитар, браво, да договориме второ полугодие, кога да дојдеш на деца за еден час вака да одржиме, што ми беше многу мило, затоа што е така, сите имаме убави спомени од нашето образование. Се спомна так, класната така, и мене ми виде класната, класната ми беше по-македонски, пред две недели ме гледа. И вика, Иван, следам те на интернет, браво, се, викам, супер е професорке, само викам, тие што ме гледат сигурно, гледат, викам, дека не можам убаво ни да се изразувам на литературно, неам, викам, ни прочитано многу лектири, книги, викам, имам мал фонд на зборови, и она, викам, молим те, само не кажувај дека јас сум била професорка по-македонски. Па добро, да. Али види, тоа па многу докажува дека еве ако приметиш, не се секогаш луѓето што биле она што најмногу учеле со сите најдобри оценки, што се секогаш најуспешни, секогаш тоа така. Се труди и битно е да се прави, ама да. Јас сум учил нека. Сите петки ми беа и ученик на генерацијата бев у школа, ама стварно македонски пример или историја, некои тие предмети не ми баш оде, и онака со сила од друг ки ми напише писмена, па ја ќе учам на памет, па ќе ставам трудев се, нели, ама едноставно не сум обрнувал толку внимание на тие работи. Да, да, да. Так. Супер, така, интересен, да, така, мило, мовет, да. Си направивме и мислам, нареден пат треба исто да продискутираме и да. На точна тема, да видиме сега заинтересираността на младите што ќе не гледат и, пример, ако им значи повеќе за кредитирање или за животно осигурување или за приватно здравствено, пошто гледам последниот период има доста прашања околу тоа,
Ако видиме у коментари дека се интересират околу тоа, можеме па да се ставиме да, и некоја слава. Тема да продлабочиме и точно да кажеме како денеска, што кажавме за кредитите и за картичките, повеќе у детали, што да пазат, што да внимават, можеме и некој да, друг сегмент. Може, слободно. Да, јас мислам, спонтано почнав пред толку време да го работам тоа, меѓутоа сега сум лицензиран и инвестицијски брокер, односно и осигурителен брокер, инвестицијски советник и пензијски агент. Така да, сите лиценци да. Што ги има државни, ги имам земена и ги имам овие предзнања, така да на која тема и да им треба на луѓето, може да одржиме, да говорим уште еден подкаст, а можат слободно и да ме контактираат. Да, ќе го оставам линкот доле на до твој Инстаграм профил и некој кој му треба некоја конкретна работа или совет, може директно да ти пишат за да им одговориш. Супер. Okay, супер. Добро, Јоан. Мислам дека сме... Било ми веќе уште еднаш. Сада ти нешто имаме, за да не име и напорно на луѓето да не слушат, да не ги развлечеме темите и разговорите. Фала ти на одвоеното време и гледаме се у наредна прерика. Благодарам и тебе уште еднаш. Те благодарам уште еднаш и убав ден и убава вечер.